На пет натпревари второлигашите постигнаа вкупно 10 гола или два во просек, што зборува за изедначеноста во лигата, со таа разлика што врвот отскокнува со квалитет, бидејќи водечките екипи, без оглед каде играат, без проблем ги освојуваат бодовите. Карактеристично за ова коло е што Китго во Пехчево му откина два бода на Тиквеш од Кавадарци, со што директно му помогна на Брегалница уште повеќе да се одлепи на втората позиција и да му остане единствен конкурент на Беласица во трката на шампионската титула. Еве ги резултатите од 15-тото коло, кое се играше на 7 март. Во Македонска Каменица, Каменица Саса, Плачковица 3:0. Во Гевгелија, Кожув Гевгелија против Осогово 1:0. Во Струмица, Беласица Питогули 2:0. Во Прилеп, победа Брегалница 0:2. И во Пехчево, Китго Пехчево Тиквеш 1:1. Во наредното коло во Штип се игра дербито помеѓу Брегалница и Беласица, од кое во многу ќе зависи исходот на првенството.